Pa na vistina, dokolku се реализира најавата на премиерот заед, дека Google и Facebook ќе дојдат во Македонија, тоа на вистина ќе значи многу, пред се за младите инженери, младите информатичари кои што ќе имаат директна можност да ги усовршуваат своите знаења во овие компании, каде што ќе имаат можност не само младите инженери, него и тие што планира да бидат информатичари, да преку академиите на Facebook и Google научат многу повеќе. И нормално за новите технологии, сепак Facebook и Google на поле на информатички технологии носат многу иновации, многу новини и навистина едно, да речеме, и чест и привилегија за македонските млади инженери и информатичари да на лице место не да патуваат надвор од Македонија, туку директно во Македонија да ги стекнат тие знаења и да ги применат во пракса. Да не зборам за финансиските придобивки кои Македонија ќе има, така да пред се, мислам дека младите граѓани на Република Македонија ќе имат можност да стекнат едно ново знаење, нови можности, како за вработување, така и за други работи.